Крајот на кампањата ја покажа раната на македонската политичка култура. Предизборниот подкупец Црна дамка која во државава очигледно не можеме да избришеме. Вчера пет лица биле приведени за делење пари за глас, 4 од нив во Драчево и 1 во Лозово. Приведените во Скопско биле забележени како даваат банкноти во замена за гласање за одредена политичка партија на предстојните локални избори. Кај нив пронајдени се 12.100 денари и 250 евра. Известен е јавен обвинител и подобиени судски наредби, извршени се и претреси во домовите на лицата, а тие се задржани во полициска станица за понатамошна постапка. Во Лозово пак во селото Милино приведен 50 годишникот како претходно биле добиени оперативни сознанија дека давал и нудел пари, а лицата кои ги добивале финансиските средства подпишувале документ дека примиле пари. Поради студените действија овие пет лица се товарат дека го прекршиле членот 162 став 1 од кривичниот законник, за кој е предвидена затворска казна. Тој што на лице со избирачко право му нуди, дава или ветува подарок или друга корист, со намера да го придобие да не го врши или како да го врши избирачкото право, ќе се казни со затвор најмалку 5 години. Но не е само подкупот проблем, 8-дневен притвор доби 27-годишникот Прилеп поради закани упатени преку Facebook кон кандидат за градоначалник Нови град. Тој се товари дека го прекршил членот 144 став 4 од кривичниот законник. Тој што по пат на информатички систем ќе се закани дека ќе стори кривично дело за кое е пропишана казна затвор од 5 години или потешка казна против некое лице поради неговата припадност кон определена национална, етничка или расна група или верска определба, ќе се казни со казна затвор од 1 до 5 години. Кривична одговорност е предвидена за евентуално штетување на фингерпринт апаратите, без разлика дали такво нешто сторил член на изборната комисија или обичен граѓанин.